почитувани претставници на медиумите. ВМРО-ДПМНЕ продолжува со засилено темпо да ја спроведува бруталната пресметка со политичките неистомисленици. Методот на закана, уцени, притисоци, прислушкувања станаа синоним за оваа власт. Власта измисли најнов метод за дискриминација и сатанизација на членовите и поддржувачите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Имено, во училниците на Средното општинско училиште Ристе Ристевски Ричко, каде се изведува кабинетска настава и каде работат припадници на опозицијата, скришно, без знаење на наставниците, во нивните кабинети беа инсталирани камери. Истите се намерно сокриени во разводни кутии за електрична инсталација и директно насочени кон работната маса и таблата каде што работи наставникот. Од овие слики, кои анонимно ни беа доставени до Општинската организација на СДСМ Прилеп, јасно се гледа каде се поставени камерите. Потенцираме, скриени се во пластични разводни кутии, на чиј капак се избушени седум до осум отвори, за да може да функционира снимањето. Директоре Чешелковски, јавно ве прашуваме, дали вие лично стоите зад овој чин или пак спроведувате нечија наредба? Дали сте свесни за последиците од овој чекор? Со неовластено снимање директно се крши Законот за човекови права, а е казниво по Кривичниот законик на Република Македонија, член 152, став 2. Ги повикуваме надлежните служби на Република Македонија веднаш да појдат на лице место, да го документираат случајот и да преземат соодветни мерки. Господа од ДПМНЕ, ова се методи типични и својствени на еден претходен удбашки систем, кој вие декларативно го критикувате, а многу перфидно го спроведувате. На крај сакаме да кажеме дека никој од наставниците нити крие нешто, нити има што да скрие од своето работење. Но останува горчливиот заклучок дека се работи за смислена, крајно дрска и подмукла акција, насочена против сите оние кои не размислуваат како актуелната власт. Ви благодарам.